Почитувани, Оливер Спасовски мора под итно да понесе одговорност. Кој стигне пука од огнено оружје и го загрозува јавниот ред и мир, а МВР молчи. Денеска ќе објавиме втор дел од видеото на кое се гледа дека не само командирот, туку и други лица пукале со автоматското оружје во Ропотово. Автоматското оружје од кое е пукано се уште не е пронајдено. Значи, оружјето не е пронајдено, а ова лице воопшто не е ниту повикано на разговор во станица. Со цел да се забошоти случајот со предизвикување на обшта опасност од страна на командир на полиција, на други полициски службеници и воени лица, како и цивили кои пукале со автоматско оружје, кое се уште не е пронајдено, го објавуваме видеото од лице кое мора да биде сослушано и да каже од каде му е и каде е автоматската пушка. Службена ли е? Полициска ли е? Како може автоматско оружје да се најде во раце на лице кое може би и не е полицаец? Според информациите доставени до нас, од страна на советник на министерот Спасовски, кој е вработен после неуспешниот обид да стане градоначалник, дадена е насока да се направат пропусти во случајот и истиот да се забошоти. Да подсетиме, на настанот имало присутно лице од најтесното раководство на СВР Битола и истото лице наместо да го спречи или пријави настанот, истиот го прикрил. Сакајќи да ја покријат неспособноста и јаздисаноста во МВР, Оливер Спасовски и неговите советници, откако реагираа постфестум со демек расчистување на настанот, а по принципот секое чудо за три дена, мислат дека ова ќе се заборави. Министре Спасовски, од институцијата МВР направивте пародија. Не може вашите партиски и коалициски приоритети да ви се пред безбедноста на граѓаните и на државата. Оставка веднаш. Ви благодарам на вниманието.